Невообичаена тишина во кругот на Кромберг и Шуберт во индустријската зона Жабени кај Бидола. На паркингот само неколку возила и фабричкиот автобус што ја превезува администрацијата. Од денеска во оваа фабрика за автомобилски делови, сите 5800 работници се на принуден одмор. На своите работни места се луѓето од обезбедувањето, како и дел од вработените кои ги прават последните подготовки за затворање на погоните, да изготват плата да направат попис. За прв пат во своето 7-годишно постоење, Кромберг и Шуберт во Битола стави ключ на врата и го преки на производството. Од фабриката уверуваат дека принудниот одмор ќе трае најмногу еден месец. Околу 25.000 семејства екзистираат од оваа најголема германска инвестиција во југозападниот регион. Битолчани се надеваат дека овој принуден одмор во Кромберг и Шуберт нема долго да трае, а во погоните повторно ќе се вратат работниците кои не се само од Битола, туку од повеќе околни градови. Не само Битолската, туку цела економија, значи Демирхисарската, туку спаѓа и Ресенската и Прелепската. Тие се ланчено поврзани со матичните земји, да речеме Германија, нели и таму ги откажа Мерцедес и слични такви големи фирми како нашата Кромберг, така да мислам дека нема место за паник. Од компанијата вчера за Телма потврдија дека како последица на пандемијата со COVID-19 се намалува продажбата на автомобили, па нивните клиенти ги откажуваат нарачките, поради што се принудени вработените да ги испратат на колективен одмор. Во претходните 3 месеци, поради намален обем на работа, биле отпуштени околу 300 работници, но нема да има други откази, тврдат од менажментот на Кромберг и Шуберт. На одмор заминуваат и поголем дел од 5.000 вработени во Дрекслер Мајер и оттаму како причина ја наведуваат состојбата во автомобилската индустрија, поради што 2 недели ќе работат речиси на технички минимум, а потоа согласно ситуацијата ќе донесат одлука како понатаму.